На повисоки сметки за данок се жалат граѓаните, откако им стигнаа решенија за наплата. Во споредба со изминатите години, тврда дека разликата е голема. Покачувањето на данокот на имото на општина Шип е многу голем, некаде околу 30%. Па секој граѓанин ка сване дека за тоа имало претходно во кога беше градоначелник Зоран Алексов, имаше изработено методологија за пресметка на данок на имот. 400% е покашен од 2009 година навам данокот на недвижен имот. Тоа е документирано. Јас утре во вашата редакција ќе ви донесам материјален доказ. До 2009 да го видите моето решение на мојата семејна куќа и новото решение. Од оделенијето за даноци во Штип вела дека повисоки решенија за наплата има, но тоа е од следниве причини. Одлука за стапките на данок на имот е донесено во 2005 година. Од тогаш нема промена на стапките на данок на имот, како за физички, така и за правни лица. Но со промена на законот за даноците на имот во 2021 година, општините мора да направат ревизија на даночните решенија, односно да се направи промена на податоците согласно имотните листови, при што тука влегоа и новите објекти во новите решенија и објектите кои се легализирани во претходниот период. Реакција има и поради фактот што не на сите им стигнала разлика според новата методологија. Оваа година јас платив повеќе илјадарка. Беше 2700, 3700. И јас отидов прашав. Викам, зашто толку е даноко? Даноко е покачен, вика. А како може да биде покачен, кога јас сум прашувала и други пријатели, колку ви дојде даноко? Па исто како лани. Општината врши промена и на даночните обврзници по решенија за наследство и по решение и по договори за поклон, со што и овде се врши промена на решенијата, односно во некој случај се случува да има зголемување на даночната основица. Општина Штип секоја година на граѓаните им доставува 17.000 решенија за физички лица и 340 за правни лица, а по оваа основа очекува приход од 45 милиони денари.